И да ја доделиме наградата за животно дело во областа на стендап комедијата. А наградата за животно дело во областа на стендап комедијата ја добива кој друг, ако не, Игор Џамбазов. Благодарејќи на вас и на Стендап Македонија, вечерва се чувствувам како лав. Иако според Конституцијата би требало да се чувствувам како слон, ама ете, јас се чувствувам како лав. Мојот покоен дедо Петре ми викаше: никогаш да не примиш жив награда за животно дело. Зошто бе, вампир? Примиш ли награда за животно дело или сакат од МРТВ да ти сликаат портрет за твојот живот, си наевал? И да ви кажам право, не се чувствувам добро цел ден. Ви благодарам многу на сите. И чекајте! Не знам дали слушнавте како се вика позата 69 во геј секс. Не? Јајца на око. Постои телевизија, ма ти ја гледаш. Свет е боли, а ништо не осеќаш, брат. Гледаш една тачка, вака ти стои руката месец дена, не мрдаш, не идеш на работа, не спиеш, не јадеш, не мочаш, не как ништо издеш, се само. И у еден момент седам ја така, седам вака, не така, туку, седам вака. Само што те фаќа дремката, ти како ги мачат овие уција, знаеш, на филмовите, само што те фаќа ти пушта светло и музика, она хеви метал, тоа е хеви метал, брат. И ве се намалува. Само и у еден момент идат стари спотови на Макс Спот, пошто они не постојат, имаат само ВХС касети, иде Ребека пее, Ерзана пее. Разбираш? Елвир Мекич, не, касно е тоа. Ерзана пак пее. Владо Јаневски пее со косата. И после некое време, брат, седам маха, ова е пуштена на осмица, си шива, симо со пичкијата. И се убацува на телевизија, на Макс Спот, на телевизија што не постои ја гледаш, на Скајнет може и си гледаш, исто не. И се убацува Владо Јаневски со неговата прекрасна песма Што и да е, ќе помине. И таа песна не е за Скопје, водно, мајка му, татко му, не знам што таму. Не. Таа песна е за мене и за тебе, Жарко. Таа песна е за овој што не дига рука, а ќе ја земе. Таа е песна за нас. Значи, едно време бев целиот подочњаци, цел бев подочњак, брат. Лилјаков бев, нема фочи, цел бев подочњак. И се убацува Владо Јаневски со неговото Што и да е, ќе помине, иде вака моментот. Седиш ти, и он почиња да пее, ти не го слушаш. Од уста му читам, бе. Стоиш вака, као глуп. Не ти е. Викам, сакам да го чујам. И го пуштам на деветка. Како пуштам една деветка, не на 15. Враќаш на муте за секој случај. Иде, не ти е лесно, знам, така е, брат. Мислиш се, распад. Секој е лошо за добро е, лажеш курво. Што и да е. У ритам го фаќа. Кога бе, брат? Кога бе, сине? Сега упутал да сакам
Еве, ти ќе умреш, значи јас ќе умрам пред Каролина, брат. Тоа си го знам, свегаш. Срце ќе те фукне, нешто не спиеш, свегаш. Детето плаче, она спие, брат. Ѓорче е тоа, свегаш. Спие. И секи да сакаш во Бутел да купиш гробно место, сакам там. Нема. Едно е, порано беа по 2 метра, сега се по 4. Зашто? Сега ќе ви кажам. Ти умираш и те фрлаат. Не, 4 метра е вака. 65 години си ненаспан. Ненаспан си. Знаеш, онако не може да заспиеш од умор, па ти требаат 5 години после 65 дремка да те фати. И те фаќа тебе дремката, више 5 години си мртов, дремката те фаќа полека. Почнува да те фаќа дремка. Иди у курац! Иди у курац! Остави ме да спијам! Доста е. Имаме уште, дечки. Скопје, фала ви многу што дојдовте. Фала и на организаторите што ме викна. Не знам кој е следен.